Ученици од Основното музичко училиште Ристо Јурков континуирано постигнуваат успеси од учествата на државни и регионални надпревари. Директорката на училиштето Елизабета Георгиева денеска ги представи наградените ученици кои изминатата недела се надпреваруваа во инструменталната категорија и освоија високи награди. Денес ги представивме учениците кои се надпреваруваа од инструменталната класа во училиштето. Тоа се учениците од класите по флейта, виолина и хармоника. Се здобија со високи награди, учениците се подготвуваат, како што знаеме, нели, секоја година се подготвуваат по неколку месеци, вредно работеа со своите ментори, еве прилика да им ја честитам наградата на сите ученици и секако и на нивните ментори. Следната недела веќе ќе имаме и учесници од теоретскиот оддел кои се представуваат на државниот надпревар и меѓународен надпревар по гитара. Неуморно работеа, не е едноставно да се борат со тремата пред комисиите кои ги оценуваат и мислам дека во најголем дел, како растат од година во година, ја чувствуваме работата овде во училиштето, помеѓу четири зида во училниците и кога ќе се представат пред сцените и како од година во година растат од оделение во оделение, како се посигурни на сцената и тоа е многу голем знак за училиштето дека децата овде имат што да научат и напредуваат. И учениците учесници на надпреварот задоволни од постигнатите резултати. Јас се викам Горица Јанева, бев на државен надпревар по виолина и освоив трето место за концертино и игра. Јас немав трема и не беше тешко. Јас се викам Марија Магдалена, на државен и регионален. На виолина, трето место. Јас сум Милена Чечуковска, ученик сум во Основното музичко училиште Ристо Јуроков во Кочани и сум во класата на професорката Јованка Милојевик и учествувам во годинешниот државен надпревар што се одржа во Скопје минатата недела и мојот труд на мојата менторка се исплати со втора награда. Јас сум Мартина Пулковска, ученик во Основното музичко училиште Ристо Јуроков, со професорката Јованка Милоевик и учествував на државниот надпревар и освоив втора награда со 94 года. Јас сум Јована Андова, јас учам во Основното музичко училиште Ристо Јуроков. Јас оваа година бев на државен надпревар и освоив 92 бода. Непорната и континирана работа на менторите и учениците до во училиште резултираше со успех. Веќе се наредната недела, група ученици ќе се надпреваруваат на државен надпревар по теоретски дел, од кои исто така се очекува освојување на одлични високи награди, претставувајќи го Кочанското музичко училиште во најдобро светло.